Со завршна претстава во Прилеп, градот каде е седиштето на Витаминка, се комплетираше едукативниот караван на оваа компанија, насловен Роденденско другарување, чија цел е афирмирање на општествените вредности како другарството, емпатијата и почита кон другиот. Караванот досега се претстави пред околу 22.000 деца во 115 градинки ширум Македонија. Караванот преку музички претстави, на непосреден и забавен начин, ги учеше децата што значи меѓусебното разбирање, како да се препознаат и ценат различностите, што е доверба и другарство и како да се изградат во општествено корисни личности. Нашата мисија беше да ја поттикнеме свеста за важноста на општествените вредности на забавен и интерактивен начин. Огромен интерес имавме од градинките, воспитувачките и родителите, што ни докажува дека сме на вистинскиот пат. Витаминка останува посветена на градењето на подобро општество преку поддршка и на иницијативи што ги обликуваат идните генерации. Проектот е реализиран од страна на продукцијата Триангал, тим од професионални музичари, експерти, педагози, психолози и едукатори, кои што се погрижија активностите да бидат прилагодени за возраста на децата и да вклучуваат едукативни елементи. Големо мое задоволство, нашата продукција Триангал со професионални изведувачи со музика во живо. Допревме до целата група во предучилишните установи и можам да заклучам дека е еден уникатен проект кој што заслужува големо внимание и навистина поттик за да се продолжи понатаму со вакви типови на кампањи. Од детската градинка Наша иднина го искажаа огромното задоволство од досегашната соработка со Витаминка, како општествено одговорна компанија, која секогаш им излегувала во пресрет за сите нивни потреби. Ја истакнаа и потребата на уште поголема афирмација на емпатијата и другарувањето кај децата во предшколска возраст. Сакаме да му се заблагодариме на компанијата Витаминка како општествено одговорна компанија која секогаш излегува во пресрет на нашата градинка. Секогаш сме топло пречекани и имаме огромна соработка. И до сега впечатоците споделени од другите објекти каде што веќе е поминат караванот се многу позитивни, децата се многу задоволни и среќни. Цело време континуирано се поттикнуваат тие, да речем, позитивни емоции, другарувања, со индивидуални разговори, индивидуален пристап, со соработка со родители, исто така, доколку е потребна во секој случај. Препорака наша до родителите, значи, секој проблем што ќе го забележат кај децата, да се сподели уште од најрана возраст и да ги прифаќаат нашите препораки, оти ние сепак имаме тука долгогодишно искуство, сме поминале многу случаеви, сме виделе и многу примери и за проблематиката на развој, значи, да ги прифаќаат нашите совети, да следат, да соработуваат, да споделуваат и најотворена соработка. Сепак, најраното прифаќање на развојот на проблемот на децата е најпозитивно прво за самите дечиња, па после за родителите и понатамошниот развој на дечињата, секако. Со овој караван, Витаминка уште еднаш ја потврди својата посветеност кон локалната заедница и создавањето позитивно влијание врз новите генерации.